Од клиничка болница Штип со официјален извештај за починатото 25-годишно момче од Бирово во кој вела дека изразуваат жалење во врска со настанатиот случај. Според извештајот, пациентот бил примен на одделот за максилофацијална хирургија на 14 август, кога била извршена интервенција, по три дена бил отпуштен со локален уреден наот. Пациентот ЈД е примен на одделот максилофацијална хирургија при клиничка болница Штип на 14.08 во 1 часот по полнок со изразена флегмонозна состојба на десната страна на вратот со потекло од зап. Ординирана инфузиона терапија, направена РТГ, извршена екстракција на забот заради обезбедување на дренажа на гнојната колекција. Следниот ден извршена инцизија со дренажа, постинциона состојбата покажува знаци на подобрување. По три дена истиот се отпушта со локален уреден наот и со ординирана терапија за дома, како и препорака за контрола. На контролен преглед локален наот уреден. Стои во извештајот. 6 дена подоцна на 23 август бил донесен со возило на итната медицинска помош Бирово во тешка обшта состојба и поради сериозноста на состојбата бил извршен оперативен зафат. Во раните утрински часови поради влошување на состојбата итно бил транспортиран на Карел каде и починал. Пациентот е донесен на 23 август во 4 часот и 40 минути по полнок со возило на итната медицинска помош Бирово во тешка обшта состојба, кардиоваскуларно нестабилен со ниска сатурација со локален наот крвово гноева секреција од инциозна рана на врат како и од устата. Итно внесен во операциона сала интубиран и започната интервенцијата. Поради сериозноста на состојбата итно е повикана помош од Универзитетската клиника максилофацијална хирургија, а оперативниот зафат е завршен околу 10 часот. Пациентот е сместен на одделот за интензивно лекување поради септичната состојба и понатамошна обсервација. Во раните утрински часови поради влошување на општата состојба организиран е итен транспорт на Карел, се додава во извештајот. Државниот санитарен и здравствен инспекторат започна вонреден инспекцијски надзор во сите институции во кои било третирано момчето. Надзорот во Штипската болница ќе биде утре.